Добро вечер со топ тема. Зошто државата одвај доби приодна оценка и прва одложена препорака од Европската унија за Македонија? Зошто прислушкувањето ги притисна судството и фундаменталните човекови права? Дали допрва Македонија ќе ги исполни поставените услови по изборите и по остварувањето на договорот од Пржина? Ова се само дел од заклучоците кои ги се даваат по излегувањето на извештајот од Европската комисија. Токму по овие прашања и по самиот извештај, вечерва ќе дискутираме со моите гости, универзитетскиот професор Оливер Андонов. Добре дојдовте. Златко Симоновски, Центар за истражување и креирање политики. Александар Колекевски, кој исто така е аналитичар од Македонскиот Центар за европско образование. Мојот колега, новинарот Боријан Јовановски, кој работи теми од Европската унија и кој што ги следи овие прашања редовно. Господа, сите во своите области сте ги следели предходните европски извештаи и овој годинава. Ово е единствен по тоа што добивме прва одложена препорака за Македонија и очекуваме можеби после април да се смени нешто. Какви беа очекувањата со оглед на тоа што поради политичката криза беше известно отприлика како ќе биде извештајот, прашањето беше дали ќе добиеме условена препорака за мрзнување на преговорите и слично. Еве професоре, од вас ќе почнам, очекувавте ли ваков извештај, но генерално ваше мислење? Добро вечер. Благодарам на поканата. Генерално да ви кажам дека можеше ова да се очекува, но со една силна забелешка дека најпрво не се работи за одвај добиена препорака, туку се работи токму како што сега кажавте пред малку за одложена препорака, која е резултат на некои политички избиднувања во државата и која во многу представува различна перцепција за состојбите во Македонија од внатре и од надвор. И ако може така да се каже, ете, ова не ни е на нас прва препорака. Веќе седма позитивна препорака, но во Македонија ништо не се случуваше од веќе познатите причини зошто е тоа така. Што ќе биде понатаму? Веројатно ќе знаеме директно после изборите, а до тогаш имаме 6 месеци време да направиме едни убави избори, како што ни доликува, и да се надевам не внесеме повеќе непотребни работи отколку што сега ги имаме, односно да не внесеме повеќе тежина на граѓаните на Република Македонија. Златко, ова е многу директен извештај. Очекувавте ли дека, иако се најавуваше дека извештаите сега малци поинако ќе се работат, очекувавте ли дека ќе биде толку стегнат, толку директен извештајот и толку стриктен во одредени делови? Така, веројатно една од причините зошто имаме ваков извештај, искуството од минатото, бидејќи имаше различни интерпретации, па дури различни интерпретации директно од Брисел, што е она што е констатирано, што е она што се констатира во Македонија, што е она што се констатира меѓу политичките партии и слично. Мислам дека Македонија добива затворен извештај во наративна смисла, значи компресиране до максимум просторот кој што е возможен во смисла на двојна интерпретација или интерпретација на некој како што му одговара или не му одговара. Меѓутоа, веројатно во ситуација во каква што се наоѓа нашава држава, веројатно и тоа беше неизбежно со цел да се даде јасна диагноза, но и да се покаже што е она што треба да биде направено до април, па и по април. Рековте зошто условена препорака, имајќи го предвид извештајот на Прибе, имајќи го предвид и процесот на преговарање на она што беше во Пржино, неизбежно беше Европската комисија да воспостави некаков механизам со цел да се осигура и да се изврши некаков одреден притисок или да се има целата ситуација на еден под лупа, за тоа дека мора да бидат завршени работите кои што се подпишани, па дури поминати во собрание. Александар, во вашата невладина организација, во Македонскиот Центар за европско образование, правите споредба на извештаите, оние ланскиот, прекуланскиот, оние што се во регионот и слично. Како ви личи вас овој извештај? Колку е различен од предходните, освен или што е единствен, зашто е одложена препораката? Да, точно ние ги следиме извештаите и правиме и компаративна анализа од минатите години. Можам да кажам дека оваа година е баш најпрецизен, најексплицитен. Извештајот и би му се заблагодарил на Европската унија што на некој начин ни дава шанса со овој извештај за да се избавиме од тешката политичка криза
и да имаме призмата на европеизацијата на обшеството. Е сега во однос на оценките многу прецизни се дадени две димензии. Едната димензија е на кумулативниот напреток, тоа е она што е поразлично од минатите години, или така наречен state of play, она што во изминатите години се акумулирало како напредок за државата, и тука има пет категории: рана фаза, некој ниво на подготовка, умерена подготовка, добро ниво на подготовка, напредно ниво и така натаму, но има и една категорија за напредок од она што е бележено во минатите 12 години. Значи, краткорочниот напредок, и тука имаме единица 1 backsliding, и овој збор многу често се појавува оваа година, го имаме во повеќе области. Backsliding, тоа е единица или назадување, двојка е нема прогрес, трета е мал прогрес, четвртка е добар прогрес и петка многу добар прогрес. Ако ние се споредуваме со регионот, многу е битно да се знае дека овие оценки се прецизни и тие ќе ни овозможат да видиме дека ние навистина во некои области, иако сме биле први во процесната интеграција, мислам дека бекслайдинг е клучниот збор, или враќање наназад во однос на интеграцијата, бидејќи ако порано спорот за името бил единствениот проблем, сека се јавуваат и многу-многу други. Да, ќе ги дискутираме сите овие забелешки. Буријан, новинарите како да ги дадоа добрите прогнози во однос на тоа каков ќе биде извештајот и во однос на оценката. Дури ние денес имавме дилеми двојка ли е, тројка ли е. Ама со оглед на тоа што ги собравме сите назадувања што се дадени во извештајот, како Македонија да доби едвај преодна оценка. Колку на сето ова влијаеше конкретната политичка клима или пак процесите? Две работи се, нели, тука кои се? Точно е тоа дека, нели, просечната оценка може да се земе дека едва е двојка. Она што посебно загрижува, што е бекслайдот, назадувањето, констатирано во речиси сите области кои ги засегаат тие фундаментални вредности кои се важни, кои треба да ги одразат копенхашките критериуми или оние клучни критериуми по кои се оценува дали една држава може да биде членка на Европската унија, е квалификувана за преговори или не. Ако ги погледнете, ако погледнете што се случува во таа област, што е констатирано, речи си и да во тој дел, особено политичките критериуми, по било која основа Европската комисија можела да ја одземе препораката. Она што мене ме радува е што начинот на кој е напишан извештајот е многу експлицитен, точно се уперува врсто таму каде што треба, се детектираат проблемите, се детектираат причините за тие проблеми, и јас, мене ми е, како граѓанин на Република Македонија, ми е драго што сепак пораката не е одземена, туку е условена, односно дадена им е шанса на граѓаните. Точно е посочено каде е проблемот, кој не ги исполнува политичките критериуми, но на граѓаните им е дадена шанса, како општество, сепак да останеме квалификувани за Европската, да бидеме дел од Европската унија, бидејќи, да не заборавиме, огромно мнозинство на граѓани во Република Македонија е сложно околу тоа дека ако нешто имаме заедничко во Македонија, ако нешто не разделува, тоа е нашата аспирација да бидеме членки на Европската унија. И затоа е добро што, да речеме, политичката елита, зборувам, владеачка политичка елита, е дисквалификувана со оценка бекслайд единица, додека перспективата за почеток на преговори за општеството останува отворена. Тоа е добрата вест. Да, Македонија има шанса, нели, како да, што сите заклучивме, да покаже. Се однесува до самиот извештај, во него ако земете, ако е просечна оценка, ако извадите 1,5 или така нешто, она што е интересно оваа година во извештајот е што на многу пати се споменува прислушувањето, и прислушувањето се користи, односно она што беше презентирано и што целата јавност, учително и меѓународната, очигледно можела да го чуе, се користи како аргументација за дијагнозата која се дава во извештајот. И уште нешто што за мене е вест главна оваа година од извештајот е што
лично од комесарот Хан, по извештајот на Прибе, лично од комесарот Хан се посочува кој е виновен за прислушувањето, со што по мене би требало да завршат многу дилеми во нашето општество, кои непотребно ја трошат енергијата, која наместо да се насочи на тоа што правиме понатаму и како да ги поправиме работите, ние и понатаму зборуваме за тоа кој прислушувал, дали се тоа жолти комиња, странски служби. Токму тоа ми е буриани следно во прашање. Еве, професора, вие во однос на овој дел, значи, општиот впечаток е дека прислушкувањето го одбележа извештај или е на некој начин темел за многу оценки што се дадени во извештајот. И разговорите кои произлегуваат од бомбите. Од друга страна, во Македонија не е отворен процесот на истрага. Сега допрва се отвара. Не е утврдено кој и зошто прислушкувал. Во Македонија допрва се отвара тоа прашање, барем збориме во делот на истрагите што треба да ги спроведе специјалниот обвинител. Како вам ви се чини ова со оглед на тоа што еве Буриан вели јасно се знае што го темели извештајот, кој е посочен како виновник и слично. Што за вас представува ова, како показател? Мора да кажеме дека Хан ниту е судија, ниту е обвинител во Македонија. И еднаш треба можеби внатре со себе да расчистиме со таа работа дека Европската Унија може од надвор да го проценува напредокот на Македонија, но не може и да суди за тоа што точно се случува во Македонија, бидејќи многу често информациите кои доаѓаат до Европската Унија и до представниците на Унијата, како амбасадори или високи представници или други органи, доаѓаат можеби премногу еднострано за гледање и се неформални извори на податоци за случувањето. Точно е тоа дека прислушувањето го одбележа овој извештај и всушност целата оваа состојба која имаме со извештајот се должи на прислушувањето и на целокупната политичка криза која се предизвика. Ние во овој момент не можеме да зборуваме за тоа кој е виновен за прислушувањето. Иако имаме, сепак имаме доволно и судски докази во Македонија за тоа која презеде вината. Ние имавме случајно откриена група која работеше во УБК, лице која ја призна вината и која има правосилна пресуда. Имајќи го тоа предвид, јас нема да навлезам во политички коментар на тоа зошто и како, јас можам да поставам едно друго прашање, да ја малку од една друга перцепција погледнеме работата. Државата треба да поведе сметка за тоа како дојде до, во моментов да ние имаме прислушување на високи државни функционери. Кога тие се на удар да така може да се прислушуваат, што останува за нас граѓаните? Меѓутоа, извештајот вели вмешаност на високи функционери во судството. Тоа не се открива со прислушкуваните, значи, разговори. Значи, тие точно посочуваат сега вмешаност на високи функционери. Не. Знаете што? Вие врз основа на некој снимен материјал... Што вели извештајот? Значи, јасно е што стои во извештајот. Значи, врз основ на снимените материјали кои беа презентирани во јавноста, имаме вмешаност на високи функционери државни кои разговарале за нешто. Најпрво треба да имаме информација за тоа дали е тоа точно и во кој степен е точно. И токму затоа реков, треба малку да имаме и малку другачија перцепција кон тоа. Кој го изврши прислушкувањето и со кој цели се изврши прислушкувањето? Каде државата направи пропуст во безбедносниот систем да се дозволи да имаме организирана група која врши прислушување неовластено, дури и на високи државни функционери? Па откако сето тоа ќе се склопи и ќе се докаже судски дека е вистина или невистина, да се оди по трагите на тоа што е зборувано и да се одговара за тоа. Во целиот тој контекст, голема одговорност која сепак сакаме да ја амнестираме во овој случај, а не треба да ја амнестираме, лежи на опозицијата. Многу добро знаеме, само да завршам, да, ќе дојдам и до тоа што вели опозицијата, што вели власта за извештајот. Не во однос на извештајот, во однос на случувањата, за да дојде до прислушувањето и уцената на лидерот на опозицијата кон лидерот на владеачката партија, за доаѓање на власт и тргнување на онаа лавина со прислушувањето и неконтролирани случувања кои влијаат конкретно врз животот на граѓаните. Ќе ги цитираме ставовите на ВМРО, ДПМН и на СДСМ. Златко, дали се согласувате со професорот во однос на оценката? Вака излегува дека се нелегитимни тврдењата во извештајот затоа што не е откриен изворот? Вистината не е потврдена. Ага, дали е точно или неточно? Сепак судот треба да го каже крајниот збор. Да, судот треба да го каже крајниот збор, меѓутоа да одговорам на прашањето што од самиот почеток онака како што беше формулирано, да, точно е дека всушност секаде
прислушкувањето провејуван из извештајот се користи за подкрепа на некои тези на комисијата, на некои согледување на комисијата и слично. Меѓутоа, што се однесува до тоа и пренагласен, односно повеќе од нагласен аспект на прислушувањето во самиот извештај, мислам дека со него се дава еден ветер во грб на она што е формирано како нова, како ново тело, односно специјалното јавно обвинителство, се дава еден ветер дека сушност тоа треба да биде приоритет, дека тоа треба да биде појдовната точка од каде што треба да се процесуираат сите останати индици, зборувам индици, кои што произлегуваат од таму. Буријан, во однос на цитатот за високи функционери и мешаност... Јас, ако добро го чув, Хан, тој Сабајле по парламентот рече дека за прислушувањето се одговорни високи функционери во власта. Тоа може да е негов печаток. Колку што знам, со одобрение на властите во Македонија, тука беше, престојуваше повеќе недели, прибе со неколку експерти. Тие луѓе со дозвола на власта има можност да посетат повеќе институции, да разговараат со повеќе представници на повеќе институции. Хан како комесар за проширување не може да си дозволи да си прави муабет, чамче муабет пред кооперација. На Хан изјавата од така висока позиција каква што е неговата, дадена на така сериозно место какво што е Европскиот парламент, не е ни малце случајно и се базира на наодите на извештајот на Прибе, кој, да ве подсетам, беше презентиран, пред да и биде презентиран на јавност, и беше презентиран на сите политички партии од Македонија, клучително се разбери на власта, и, колку што знам, јас не сеќавам дека некој не го оспори по било која основа извештајот на Прибе. Во извештајот на Прибе, исто така, многу е јасно посочено, кој е одговорен за прислушувањето. Но да не одиме понатаму, и јас мислам дека извештајот е така концепиран и даден му е таков тон, токму да го охрабри, да подржи работата на новото специјално обвинителство, од кое се очекува да ја добиеме и судската разврска, за да навистина можеме тогаш да без, нели, да влегуваме во било какви колебања и стравување дека вршиме презумција на невиност, да го добиеме тоа што треба. Во меѓувреме, извештајот подсетува, како што реков и пред малку, дека треба да овој пат барем, бидејќи со години наназад губевме време, добивме позитивна препорака и разни релативизирања. Сега имаме многу експлицитни диагнози на состојбите во клучните сегменти во структури во државата. Например, во судството. Ние не можеме да продолжиме со понатаму со дебата од типот новинарите ни вршат пресија врз судиите. Не. Имаме, значи, ние во јавноста овде во Македонија дознавме кој како се вршат работите во судството. Меѓународната јавност е запозната, очигледно според она што се кажува во врска со судството кога се повикуваат на прислушуваните разговори, кои патем исто така знаеме дека никој не ги демантираше дека се неточни. Да, меѓутоа професорот, колку што ве свати, вие велите не може да се земе како основа нешто што се уште не е докажано. Така. Видете, конечно ништо немаме ново во овој извештај. Ако сакаме така, јас пак ќе речам, констатацијата дека судството е зависно и дека постојат политички влијанија во судството, воопшто не е нова дефиниција. Таа дијагноза се провлекува... И нема да се искорени ни да влеземе во Европска Унија, ќе има моменти на таква работа, ако сакам искрено да зборувам. Видете, добро. Но дајте еднаш да го прифатиме извештајот, како што вика председателот денеска, како објективен одраз на актуелностите во Македонија. Дајте да го прифатиме така, а не да ги, како ви кажам, не да се дефокусираме на некакви си детали од типот пред зателката на Врховниот суд, новинарите ми прават пресија. Не ти прават новинарите пресија, господјо, и прават, се знае кој прави пресија. Е сега, во која степени прават? Јас може согласам со вас дека не постои судски систем, ниту општество, кој е, според Волтер, најдоброто од сите можни, најдобри на светот.
тоа е и диалектиката, ние треба постојано да се преиспитуваме и да критикуваме имено за да одиме понапред. И затоа нашите критики, кои ги упатуваме со најдобронамерно, со, да речам, најпатриотски мотиви, би требало да се сватат така, за да се коригираат работите, а не по луѓето кои критикуваат да се фрлаат дрва и камења, дека се странски служби, дека работат за нечи интереси. Така што зато пак викам, специјалното обвинителство, нека си ја сработи работата, судот нека пресуди, но во меѓувреме, конечно овој извештај е толку експлицитен, да седнеме да разговараме сериозно какво судство имаме, какво обвинителство имаме, какви медиуми имаме. Во однос на конкретизацијата на предлозите да се деполитизира системот на назначување и унапредување пракса, не само законски, да се обезбеди целосна подршка и ресурси за специјалниот обвинител. Ова е тоа што зборуваме конкретно, да. Зашто тука има конкретни наводи. Да се реформира постоечкиот систем на одговорност и разрешување на судии, кога сме кај судството. Да се усвои нова стратегија за реформи во судството и акционниот план за решавање на преостанатите недостатоци на одржлив начин. Колегијски, со оглед на тоа што тука е дадена оценката на задување, да. И овие се конкретни дадени предлози, што се треба да се направи во судството, мислите ли дека Македонија има време, до рокот што ни е даден, ова да го стори? Затоа што од една страна ние имаме многу процеси сега кои што ни се назначени и според договорот од Пржино, и според препораките што ни се тука, дали мислите дека Македонија конкретно може ова да го направи? Ова зошто ве прашувам? Ние бевме во една политичка криза до пред една недела, кога почна засилено и забрзано да се работи на остварување на договореното од Пржино, па синоќа во 12 пополнок да се гласа она што требало да се гласа предходно. И сега немаме еден така подебел извештај, не е баш малце ова се што е наброено. Јас сум ќе се вратам малку наназад, сакам да го свртам вниманието дека покрај извештајот постои во пакетот за проширување уште еден многу битен документ, тоа е стратегијата за проширување, и многу често кога се дебатира за извештајот, луѓето ја ставаат настрана оваа стратегија, но главните заклучоци и препораки за секоја земја поотделно се даваат во овој документ. Значи, заклучоците и препораките се од стратегијата. И тие се на пола страница за Македонија. Еве сега во конкретниот случај, во однос на коментарите за прислушкувањето, експлицитно пишува. Откритијата во однос на случајот со прислушување само ги потврдија предходните сериозни грижи во однос на зголемената политизација на државните институции, значи политичко влијание во судството, медиумите, спроведувањето на изборите и така натаму. Значи, ако тие веќе биле индиции, овде гледаме дека некои фактички сослеви се потврдуваат, меѓу кои и самото судство. А дали ние ќе ги решиме проблеми преку ног, ја се сомневам, бидејќи, како што кажавте, ние сме во една криза и ова што е предмет на преговори сега е да имаме процес каде што ќе биде Македонија подготвена да направи едни фер избори кои што ќе можат да дават еднаква шанса на сите учесници. Значи, станува збор за итните реформски приоритети од извештајот на Привет, тие се главниот фокус на преговорите фактички, до изборите да имаме таква ситуација, а понатаму нас ни остануваат долгорочни приоритети за трансформација на општеството. Ако ние сакаме, ако сме поднеле членство во Европската Унија, многу луѓе во Македонија го ставаат на странато, тоа ние бараме фактички да станеме членка, да го усогласиме правото со што Европската Унија станува наша внатрешна политика. А ако сакаме да видиме СССР наследство држава, значи тогаш можеме да бараме странски служби, непријатели и други фактори, но ако сакаме да видиме европска држава, да погледнеме на вистината во очи и треба ние да се трансформираме долгорочно за да создаваме европско општество кое што ќе може да се носи со предизвиците на членството на Европската. Професора, ќе се вратам повторно на овие критички делови. Например, се укажува на прекршување на основните права, се смета на фундаменталните човекови права, мешање на во независноста, веќе рековме, на судството, слободата на медумите, изборите и политизација и корупција во различни области. Ова е уште еден цитат од извештајот, каде што со назадување или со негативна оценка е оценето од страна на Европската комисија. Од друга страна, вие некако со политички речник рековте дека и опозицијата е виновна за
ова што е во извештајот. Да, тука е нотирано дека неучеството на во парламентот довело до неучество во одредени комисии, по поголема ажурност во одредени делови и слично. Меѓутоа, зошто извлекувате ваков заклучок? И јас ќе се вратам еден чекор малку наназад да се надовразам на господинот Александар. Токму стратешката цел на Македонија е ЕУ. И таа е глобално задржана. Значи, мислам дека тука не постојат разлики ни помеѓу опозицијата, ни помеѓу власта во однос на тоа дека сакаме да одиме во ЕУ. И можеме да констатираме да Брисел не ни е непријател. И не треба така да го прецепираме. Но, постојат неколку моменти за кои мора да покажаме поголема капацитетност на државата и, да се изразам така, достоинство на државата. Цело време се зборуваше во главном за јавниот обвинител, специјалниот јавен обвинител. Прво, како орган, специјално јавно обвинителство како засебен орган не е уставна категорија. Значи, со самото тоа се уриваме државата. Ама вака излегува дека и тие препорачуваат, еве, во препораките што ги прочитат, да се даде простор и можност за работа на специјалниот обвинител. Токму тоа сакам да го кажам. Како тогаш ќе се реализира ова? Еве сега, токму за тоа сакам да зборувам. Значи, не може Европската Унија да настапува од позиција на тоа дека ќе го прекршите уставот, а ќе владее право. Тоа е малку лицемерна работа. Зошто не направија промена на уставот? Па покрај јавното обвинителство да предвидува и специјално јавно обвинителство. Па нека функционира со тога, што дека се донесе закон и нека функционира. Тоа не е никаков проблем. Значи, некои работи се сака да се протнат на политички, така да кажам, на мала врата, да влезе нешто, да биде и да бидеме преседан држава. Тоа не е добро. Не е добро за нас како граѓани. Потоа се чудиме кога нам ни се случуваат некои работи, кога другаче не прецепираат. Понатаму, извештајот на Прибе. Извештајот на Прибе е многу интересен во некои работи, посебно во препораките. Прво, Прибе престојуваше некој 7 дена активно во Македонија со целата таа комисија. И има некои елементи кои просто зачудуваат. Како може една од препораките да биде Управата за државна безбедност да се ослободи од оперативната техника? Тоа е препорака која е нонсенс за сите држави во Европа. Најдете една држава во Европа која во своите служби нема оперативна техника, вклучително и техника за прислушување. Да, меѓутоа сега го разгледуваме Европскиот извештај, да ние само се надоврзувам на тоа. Само се надоврзувам за тоа. Не, ама ве молам, ако сакате, цитирајте, за да нема... Добро е да цитирате како што треба. Ама токму тој го кажа, ја малку го парафразирав, затоа што него има пред мене тирате, јас го прочитав извештајот на Прибе во втората точка. Значи не може Телекомот да и служи на УБК на располагање и да го користи Телекомот за свој приватен кабел. Тоа е во извештајот на Прибе, односно ревизија на законот кој овозможи на владата да прислушува без било каква информација до било кого дека повлекува од податоци од Телеком. Сосема тоа различни работи зборува. Тоа така напишано. Сега, ако сакате... Тоа е стриктно напишано, значи УБК треба да се ослободи од оперативната техника. Добро, ама вака ако западнеме во дебата, зборува нема да дебатираме за извештајот, а во однос на извештајот има и насоки како АЕК треба да постапува. Колку секако, што... секако. Но, Златко, и, да, само да заврши професорот и повелете со овој дел. Да, и што да кажеме, зошто доцниме во реформите, зошто ние годинава немахме во основа суштински реформи, тоа е точно. Зошто немавме? Затоа што цела година ние се занимаваме со политичка криза и политичките партии се бранат една од друга. А бидејќи го спорите специјалното обвинителство, кратко, зошто дојдовме до специјално обвинителство? Дојдовме поради тоа што опозицијата наметна приказна дека немаме доверба во обвинителот. А нели дојдовме заради тоа што обвинителството се само укина на јавна сцена? Како Односто, тоа? Па не реагираше по ниједен од предметите, по ниједна од индициите, вклучително. Како не реагираше? Па не. Закажуваше и рочишта, колку што знам, по некој предмет. Например, по кој? Кажа професорот на почетокот дека има еден осуден и другите биле повикани на расист. Не, зборувам за индициите, за пријавите поднесени од опозицијата. За индициите, за корупција. А за колку време мислите дека ќе реагира ја специјалното, така нареченото специјално јавно обвинителство. Знаете ли колку треба време за една постапка да се спроведе? Во кривотата на Марко Зврлески од 2008 е предметот на Телеком. Колку години треба? Треба историја. Па предметот на Телеком... Значи, видите, кога ќе се само укине институција, кога работи институција од правобранител, од правосудниот систем, во законот,
ние добивме со консензус политичките партии потврдија дека немамо обвинителство и се согласија дека ни треба со тоа е политичка одлука. Ба видете политичка одлука. Јас не спорувам за политичка одлука да го укинете уставот. Значи тогаш сменете го уставот. Кој устав смени? Па нашиот устав. Вметнете во уставот дека треба да имаме специјално јавно обвинителство, дека не верувате на јавниот обвинител. Да, принцип на утама што тоа е така, значи заклучокот некој за тоа па ќе видиме што се случи. Ајде да бидеме објективни во однос на информациите од обвинителството, тие кажа дека не наоѓаат докази во материјалите што им биле доставени од прислушкувањето. Тоа беше едната работа и последното информирање беше дека со оглед на тоа што судија од претходна постапка имаше заклучок како ќе постапува, односно нема да постапува со предметите, автоматски излегува дека сите тие предмети ќе одат во рацете на Кати Цејанова. Во однос на уставната категорија тоа е друго прашање. Меѓутоа, еве Златко, и во однос на сето ова што го зборуваше професорот, колку се сложувате со ова и во однос на вие испоменати се службите кои треба да делуваат и како да делуваат дури во овој извештај на Европската комисија? Така, мислам дека доколку внимателно се прочита извештајот ќе се забележат две работи, или три. Првин ветер во грб за специјалното јавно обвинителство, настрана дали е тоа уставна или неуставна категорија, меѓутоа со огромна политичка тежина бидејќи сите гласа за него во собранието. Второ, мислам дека тука се исто така препораките што се согласно прибе извештаат, меѓутоа и една трета интересна работа, а тоа е охрабрување за судскиот систем како постоечки. Ќе забележите во неколку реченици се охрабрува бидејќи ова ќе биде веројатно тест за самиот судски систем дали ќе го положи или не. И не сум сигурен дека до изборите до април само изборите ќе бидат еден од индикаторите за тоа дали при повторното разгледување на случајот Македонија ќе се даде, ќе се избрише условот или ќе како што рече Иворов ќе предложиме нешто друго. Мислам дека така некако кажа ќе предложиме нешто. Така што мислам дека три компоненти се битни. И трета, и ако сакате, можам да посочам и на уште една работа. Читајќи го извештаот, мислам дека се охрабруваат особено двете политички партии, најголемите политички партии во МРДПМН и СДСМ, овој период да го искористат како период за помирување. Оваа преодна влада да биде искористена, односно оваа проширена, да биде искористена во форма до април, да слегне и да спласне сета ова на електризирана атмосфера. Да воспостават култивиран политички диалог. Кој што веројатно доликува... Да се демонстрира реална политичка волја, така, да се осигура целосна... Значи... Кој што веројатно би било услов за земја која што треба да аплицира за членство, а не за земја која што чека датум за преговори. Тоа е базично, да, воопшто. Тука, Александра, наведени се јакнење на институциите, одговорни за превенција и борба против корупцијата и воздржано било каква политички влијанија во нив. Значи, навистина е конкретен извештај, сега да одиме кон конкретни препораки, без да ние да се враќаме назад што има се во Македонија, да се осигура целосна слобода на изразувањето и на медиумите и да се презема силни мерки за решавање на полициската независност и субстандардни услови во затворскиот систем. Значи, в соглед на тоа што многу конкретно е сето ова наведено, сметате ли дека вистински се нотирани и земени во предвид сите недостатоци од она што ни се случувало во изминатата година. Бидејќи вие, повторно ќе ве вратам на компарирањето што го правите од година во година. Да, предвид. Ние можеме да ги гледаме и кумулативно тие како се движеле процеси. Значи, има одреден број на препораки кои што се повторуваат со тек на годините. Овие кои што медиумите исто така беа претходно. Кои што ја кажавте, овие сите комплет так. Се заклучоци кои што веќе 3, 4, некои 5 години наназад се повторуваат. И од, во текот на годините се додаваат нови, да кажам, точки. И можам да кажам дека ние, еве, овде сме споменати со терминот импасе, значи го има во стратегијата, пак ќе кажам, што значи дека Република Македонија е во еден ќорсокак. И ова извештај, ова е уславна препорака, е една нова шанса на Република Македонија да излезе од тој ќорсокак, политичките елити меѓу себе да се помират, се со цел... таа цена да, тие несогласувања да не ги плаќаат граѓаните, да не ги плаќаат обичните луѓе. Ако сакате охрабрување до граѓаните од политичките елити да
да побараат, да го испорачаат тоа што на граѓаните им е важно за иднината, а тоа е да бидат дел од европското семејство. А, и се дава и уште една димензија. Значи, се дава димензија на споредливо со соседните држави. Овој извештај има еден, нели, во стратегијата Анекс 2, промена на годишните извештаи и дава, ги викаат така наречени пилот области. И тие се 7 пилот области кои што важат за сите држави. Тоа е сосема ново во овој извештај. Првата е функционирање на судството, втора е борба против корупција, трета е борба против организиран криминал, понатаму слобода за на изразување, реформа на јавната администрација, и сега од економските критериуми за цел Балкан или сите земји во пристапувањето ги издвојуваат јавните набавки како специфично поле значи област каде што нели се нотираат проблеми во повеќе држави. Поглавието 18 статистика, значи Европската унија утврдила дека не само кај нас, во сите земји има проблем. Не се даваат релевантни податоци официјално. Да, значи изборите со согласувањето со Евростат и на јавниот долг и во однос на јавната администрација, финансиската контрола. Меѓутоа морам да кажам дека данашната дисциплина во однос на економскиот дел имаме попозитивна оценка. Ако извадиме што е позитивно, што не, што е негативно, еве она што го моите колеги го направија, малку попозитивни и многу негативни оценки има. Позитивен развој е констатиран во бизнис климата, структурата на извозот, енергетиката и креирањето на работни места. Но има забелешки во однос на менеджирањето на јавните финансии, тоа што го кажавте. Меѓутоа, кај што трошела многу е забележено, тоа се парите за пензии и парите за јавната администрација. Дека не оди во капитални инвестиции, буџетот туку, да. И од позитивните мора да се признае дека се оценува како позитивна постојаниот напор на, владините структури во привлекувањето странски инвестиции. Меѓутоа, како негативно се бележи тоа што го спомена професорот, даночната дисциплина, што значи таму има еден временски период, вели, ослабена во последните 2 години. Исто така бараат од Брисел и прецизно средноручно следење на буџетот, велат мидтерм мониторинг на буџетот, односно мониторирање на среден рок на буџетот со цел да се намалат интервенциите преку амандмани или слично, но со цел да се проектира правилно и врз база на реални опипливи податоци и да се троши онаку колку што е условно кажано чергата. И да кажам дека сепак развојот на приватниот сектор останува да биде попречен од слабо почитување на договорите и од големата сива економија. Ова е уште една забелешка дадена во однос на економијата, но еве можеме сите да заклучиме барем во економскиот дел има и некои преодни и поголеми оценки од тројка и генерално и крупната оценка, дека макроекономската политика е стабилна, која е тоа е значи, имаме нешто што е да се согласам само со Златко да кажа дека се бара да имаме нели средноручно планирање, средноручни буџети. Значи, таа е динамика која што сите држави треба да ја имат и во таа насока треба ние да се напредиме. Исто во однос на економските прашања, специфична е оваа година одминатите нотирањето на државната помош. Еве има една интересна карактеристика, се уште не се објавени податоците на субвенциите во авиоиндустријата. Например. Има и други категории, но овде ова е првпат појавно експлицитно во оваа година. При да одиме на пауза за реклами, секам да ја продискутираме во однос на трошењето на пари за јавна администрација, за белечката и за пензионерите. Ако ги земеме како едно големо гласачко тело кој е веројатно битно на оваа влада и на некоја наредна што би дошла или било која влада, колку еве професоре сметате дека во оваа област треба да се стегне ременот, едно реконструирање едно на таа јавна администрација која е голем товар за државата. А од друга страна, еве забелешката е како приватниот сектор останува да биде попречуван од слабо почитување на договорите. Значи, да имаме место раст на приватен сектор, ние имаме една гломазна администрација која се негува и со подобри плати. Така, генерално земено ние имаме премногу долг период во кој имаме проблем со така наречената јавна администрација. Но, знаете како, Македонија како социјална држава дефинирана мора да издвојува пари. Не за плати само, туку и за пензии, а имаме и голем број на пензионери. Се обидоа во минатото да се најдат решенија преку делот пензионирање на јавната администрација, пренаменување и така натаму, но во главном тој проблем ќе трае. Каква и влада да дојде во Македонија, буквално ќе имаме таков проблем. Не е едноставно стотина илјади луѓе да оставите на улица.
тоа е едно долгорочно наследство и мислам дека баш напротив, може би тешко ќе оди со приватниот сектор во Република Македонија, со локалните приватни предприемачи, иако има некои ситни обиди околу тоа, нели, кои и не може, може би, да се наречат буквално ситни околу Агенцијата за подршка на предприемништво, се што работи во однос на промовирањето на малиот бизнис за самовработување и некои такви проекти. Во главном, и тоа е тенденцијата на владата во однос, веројатно во однос на така и позитивно се изрази делот од извештајот во однос на странските инвестиции. Тука е излезот во кој треба да се гледа кон што ќе се движиме, бидејќи да формираме. Тешко се формира во Македонија од внатрешни средства приватна фабрика, така да кажам. Меѓутоа, еве, Буријан, како новинар, каков е печатокот во однос на негувањето на јавната администрација и пензионерите? Кажа веќе дека се навистина една голема бројка на гласачко тело. Македонија оттамна го има надминато бројот на некаков си оптимум на јавна администрација, државна администрација, според димензиите кои ги има Македонија, географски, број на население и така натаму. Ако не се лажам, ние не би требале да бидеме повеќе од некои 60.000 да имаме администрација. За жал, таа бројка... Мадридските критерии. Да. Таа бројка, за жал, е стигната до речиси 180. И ќе се согласам дека тешко во овие социоекономски услови да го имаме оптимумот. Но она што загрижува е што бројката на таа јавна администрација драматично расте од година во година. И точно се прави за потреби на партиските интереси. Затоа имате констатацијата во извештајот дека администрацијата е целосно партизирана и не знам како е формулирано ова, но доста експлицитно, ако не се лажам. Дека не треба да се користи како како место за политизација и место за решавање на социјални прашања. И сега ние дојдовме таа толкава јавна администрација да мора да се издржува со од буџетот, а тие пари во буџетот ги носат приватните компании, за да дојме до еден абсурд кој наликува на некое комунистичко минато, каде што добрите плати, добрата работа е да си во државно запослен, додека ако сакаш да работиш приватно, ти може да некое гранапче да се сведеш, лимунада, кебапчиња да предадеш и да извадиш некоја скромна плата. Што е малку нелогично за едно слободно пазарно општество, каде што знаеме дека луѓето прво големите пари се во приватниот сектор, а не во државните институции. Златко и Колекјевски, дали има конкретни препораки во однос што треба да се направи со јавната администрација? Јавната буџет на располагање, големината на буџетот. И сега ако така, чии пари има на располагање? Од граѓаните секако, но ако така гледаме, ако така гледаме, не можеме да споредиме. Тоа е ситуација каде што со буџет, каде што просечна плата во приватниот сектор е 250 евра, додека вие во администрација имате по 560 евра. Да се види во извештајот што се бара стриктно почитување на системот на вредности, односно мери системот за напредување. Точно. Или за евентуално вработување во државната администрација. А наспроти тоа, ако видите споредбено, ние не само што немаме подобрување од минатите години, тоа може најдобро да каже, него туку дополнително уназадување. Ние колегијски професорот има пауза. Еден момент имаме една мерка. Само да видиме каква е споредбата. Едната мерка е суспензија на трансформацијата на привремените во трајни вработување. Да. Професор? Да, ама имаме и еден друг проблем. Имаме и проблем со еднаквата застапеност на етничките заедници. И од тука многу луѓе извлековме во јавната администрација. Па што да правиме? Значи пак е одраст на политиката. Значи одраст на политиката е. Тоа е основниот проблем кој го имаме. И гледате, на партизацијата е. Воглавно... Значи, тоа е одраст на мала посветеност на националните државните интереси, а голема посветеност на партиските интереси. Не би го дефинирал тука се прави не. Вулгаризираме туку, буквално можеме да го дефинираме како посветеност на политичките цели за одржување на некоја стабилност во државата, било да е тоа социјална или меѓуетничка. Добро, и вие знаете сигурно, мислам тоа по Врапчиња ќе ви зборуваат за тоа дека без партиска книжка вработување нема. Мислам сега тоа да кажете не го знаете, како да ви кажам. Сите го слушаме тоа и го знаеме. Јас се работам на приватен универзитет. Да, ама за да работите, да бидете во некоја државна институција, треба да сте партиски или не?
Па не сум се обидала бев во државна институција, па заминав. Па добро. Па не ми не ми мислам дека сите мислам дека не вот извиштајте конкретен во однос на тоа како не е конкретно ова што кажа Златко. Да, значи конкретно ова што ви уште едно нешто, значи јавната администрација, стратегијата на реформата на јавната администрација треба да се стави во функција на реформата на јавните финанси и нивното управување. Таа е препораката и заклучокот. Ви благодарам за овој дел. Продолжуваме со останатите забелешки, тоа се забелешките за медиумите, забелешките за изборите, но веднаш по рекламите. Се враќаме во студиото на Топ тема и го анализираме извештајот за Македонија даден денеска од Европската комисија. Слобода на медиуми. Еве, Борија, не можам да не почнам не само затоа што си ми колега, туку затоа што и директно си со твојот случај е наведен во извештајот. Погребен венец беше доставен до семејството на новинар, критичен кон владините политики. Имаше неколку физички пресметки кои вклучуваат новинари, вклучувајќи и физички напад од страна на висок политичар, кој не беше осуден од страна на владата. И тука има многу други нотирања за плашување на новинари кои биле забележени, меѓутоа она што исто така е наведено дека дел од податоците покажале дека биле новинари прислушувани и дека е направен директен притисок на одредени медиуми. Исто така, од друга страна и критички е можеби за нас медиумите дека сме ограничени на известување за прашање од јавен интерес, кои исто така се загрижени заради тоа во Брисел. Околу тоа што сум спомна, тој случај драго ми е затоа што прилика да се актуализира онаму каде што застанавме. Каде застанавме? Застанавме на една изјава на премиерот кој ниче изазва, што би се рекло, ни праша, ни ништо, рече дека ја тој венец сам суб си го ставил дома. Или суб се организирал некако со Заев или со не знам кого од СДС да го направам тоа. И зошто е, зошто е ставено, зошто мислам дека е ставено? Затоа што точно да бев јас, што е доста первезно да се помисли дека жената и децата ќе си ги заплашувам така. До ден денеска, од тој настан, не е постапено ама никако за да се истражи настанот. Зборувавме, разни манијаци има и секако може да постапат, нели, просто луѓето се болни. И тука немаме што, тука тоа може да се случи сегде, секому и така натаму. Она што загрижува и затоа е тука, е што институциите не постапиле никако. До Хелсиншки комитет има стигнато едно известување подпишано од министерот Чавков, дека истрагата е во тек. Ако истрагата во тек, јас, откако се вратив тогаш од Брисел, никој не ме викнал да ме праша базично методологија на истражување, предпоставувам. Боријан, дали се сомневаш во некого? Дали си примал закани? Они е базични прашања, предпоставувам дека има и други кои произлегуваат од некоја методологија на полицијата која мене не ми е позната. Тоа е едно. Второ, ниту еден комшија не е прашан дали сте бидејќи се случува денски. Дали сте виделе некого? Што се нешто случајно? Меѓутоа случајот е регистриран од полицијата. Случајот е регистриран, повикана е и Чавко вика истрагата е во тек. Премиерот вика, тврди, кршејќи презумција на невиност, не остава да истражат органите, вика, јас сум го организирал тоа. Добро, јас да бев, ако имаше овде држава со сериозни намери да воспостави владење на право, треба да ме открие и да ми изложи стварно во јавноста, да се засрамам пред сите, дека си дозволувам, дури и семејството си го малтретирам, за нечии политички интереси. И сега, тоа е проблемот со слободата на медиумите. Она што е конкретно... Не тоа дал на овој му се случило ова, дал на овој му... С разни работи ќе се случуваат. Проблемот е посветеността на системот, политичката волја која се чита во системот. Дали таа сака да има слобода на медиуми, дали таа сака не само да ги толерира, туку да ги негува критичките новинари, затоа што, како што реков на почетокот на емисијата, критиката кон власта е продуктивна за сериозна власт, укажува, корегира, овозможува да поправиш, да одиш напред. Меѓутоа, она што е во Македонија типично, некако немањето може би доволно слобода на медиумите направи еден црно-бел свет. Од друга страна, Брисел овој пат ги именува и медиумите. До сега тоа не беше случај.
Златко, зошто сметаш дека дојде ред медиумите, еве, точно со име, да се пишат кои се владини, не препознавам кои се опозициски. Можно вие не сте таму. Јас сум во делот на прислушкувани новинари, затоа што има прислушкуваните материјали, дека открија број на новинари кои биле прислушкувани лично. Да. Како поранешен новинар, а сегашен истражуваш, мислам дека е поразително да имате извештај во кој што се наведува следново. Во извештајот во 2014 се вели бекслайдинг или уназадување на медиумската слобода и на медиумите. Со денешниот извештај ние имаме уназадување на уназадувањето. Да. Нема да ги именувам за прв пат се случува, иако мислам дека тоа и не е толку мудра одлука во овој момент, чувствителен да се наведуваат точни имиња на телевизии, кои се провладени, кои се владини, кои се надворот тој кош и така надам, затоа што се прави по систем на дедукција, ќе свадите кој не е тамо, кој е тамо, па затоа што мислам дека дополнително се подгрева тоа. Извинете, многу е битно. Јас ќе се убавам бидејќи ме засега бидејќи дојде... само та, да кажам нешто. Само Боре, да дојдеш. До сега бевме сите во еден куп ставени. И медиумите се као овие се провладени, овие се проопозициски. Не, не. Значи имаме во хирургија, имаме хирурзи, имаме касапи на привремена работа во хирургија. Сега ќе ви кажам зашто. Затоа што голем дел од медиумите, ние кои работиме, вклучително и оваа телевизија, еве Жане нека каже дали се обидува да ги викне од владеачката партија или од власта да дојдат на дебата и да разговараме. Добро, редовно се поканети секогаш сите политички партии. Ние бараме став. Има медиуми кои работат согласно етичкиот код. Тоа значи да побарам став од вас, од вас, од вас. А не да напишам за вас дека сте се можно на светот, најлошо. Меѓутоа, Боријан, морам да го споменам сообщението на МАН, која вели дека овој извештај се базира на кажувања или истражувања кои се направени врз основа на забелешки од медиуми кои биле поврзани со опозицијата. Јас инаку отпивам, бидејќи знам на шо се... Тие одстранство кога доаѓаат и кога прашуваат, во последно време јас не сакам да зборувам веќе, бидејќи неам намера да... Банално ми е. Јас ги упатувам, баш тоа, да одат и да разговараат со тие луѓе. Прво, да им, да си земат транскрипти од известни вести, изданија на вести, тако наречени ток-шоуа, да слушнат која количина на омраза, говор на омраза, лаги, инсинуации, манипулации се случува. Бидејќи ја немам намера да го разговарам. Меѓутоа, дали ова важи просто, за... Тоа просто бене ми е... Тоа е вон сите стандарди новинарски. И овој пат ми е драго што точно се знае кој е во хирургијата касапот, кој е хирург. Меѓутоа, дали се служуваш дека е црно-бела ситуацијата? Има и провладени и чисто проопозициски медиуми за Македонија? За мене има професионални и непрофесионални медиуми. И не сакам друго да разликувам. Не, бидејќи извештајот, од друга страна се служувам... Ориентацијата на уредувачката политика, лева, десна, центар, Марс, каде сака, тоа е легитимно. Меѓутоа, Златко напомена дека се обележени одредени медиуми и тоа колку е добро. Мене не ми пречи некои телевизии што се провладино настроени. Воопшто немам, тоа е сосема легитимно. Она што не е легитимно е начинот на кој го артикулираат тој, тоа е едно е пропаганда и манипулација на јавноста, а сосема друга работа е известување во корист на известна идеологија. Ајде, Златко, нека завршиме. Можеби за стојам на моето, може би дека не беше правиот момент сега да се именуваат, стојат и твоите аргументи. Меѓутоа, што мене ми е битно, што се наоѓа во овој извештај, обсервацијата врз јавниот сервис. И таму имаме затворен наративен дискурс, јасен, прецизен, дека всушност во известна мера не сум слушал, кога сакам да зборувам со истиот речник, за да не видам погрешно сватен, напропо ситуација во која се наоѓаме со медиумите. Вели дека со други зборови не му служи на јавниот интерес, јавниот сервис, односно затворене. Тамо треба да биде првенствено насочена дебатата кога зборуваме за ова. Се согласувам со тоа, да. Приватните медиуми ќе ги оставиме за втора, трета фаза. Моментот за бидејќи добро го знаеш и би сакал да го објасниш околу хейт спичот, говорот на омраза за кој се бара одговорност во извештајот, но
веројатно можеш да го цитираш многу. Да, таму има се повикува на расчистување на говорот на омраза, меѓутоа таму има една многу интересна формулација, не знам дали ја забележа останатите. Фокусирајќи се на случаеви кои што не се експлицитно говор на омраза, се засенуваат, односно се стават настрана вистинските случаи на говор на омраза, односно се прави попросто кажано дефокус. Значи се формираат такви случаеви кои што по предпоставка или по индикација на Брисел не се случаи на омраза за да се прикријат други. Не, битно судскиот судството е повикано да ги расчисти. Професоре, дали сметате дека е едностран извештајот во однос на слободата на медиумите? Во однос на тоа дали се е споменато што се случувало во Македонија, морам да кажам на едната или другата страна? Значи, оној општиот дел што го сега разгледуваме е тотално едностран. Јас не знам во деталите дали се спомнуваат сите случаеви, дали Европа ги има нотирано токму сите случаеви. Кои за вас случаи? Овдека за мене се два случаеви дадени, случајот со господинот Борин. Добро, јас само извадив еден дел од кој е даден и кој е за секоја осуда. Е сега ако зборуваме за тоа што полицијата презела или не презела активности, можеме многу забелешки на полицијата да не даме за еден куп дела кои се случени кривични во државата за кои едноставно заглавиле некаде или во процедурата. Добро, веќе тоа е во секторот на полицијата и незината работа. Меѓутоа што сметате дека не достига на овој извештај во однос на слобода на медиумите? Имавме каменување на радио. И никој не застана во одбрана на тоа, никаде не го видовме тоа. Имавме тепање на новинари, демолирање на автомобили. А се повика има заплашување на новинари и оштетување на имот од непознати сторители. Не, имаше и познати сторители кои не беа повикани на никаква одговорност во тој случај конкретен. Конечно, треба полицијата значи, да ги... Полицијата треба да преземе мерки. Тоа стои дека треба да преземе мерки. Зборувате за напад на телевизија Сител? Да, имаше таков еден. Имаше каменувањето на Радио Слободна Македонија, мислам дека беше... Не беше... И напад врз новинари, кој што... Напади врз новинари. Е, сега... Затоа што истрагата, извинете, истрагата... Правичната истрага ќе овозможи да се залечат тие рани кои што односно тие подривања постојани. Тоа чекаме, истрага чекаме. За сите се професори, јас не би дали е Борјан во случај или Сител и во едниот и во другиот случај и во немало истрага. Случај немало истрага, негде застанала истрагата, но тоа не значи нема слобода на медиумите да не го подведуваме само по тоа. Денеска имаме слобода, ние отворено дискутираме на телевизија, никој не е од нас под закана. Дали некој од нас почувствува денеска дека е под закана за тоа што јавно зборуваме, ние сме во ударен термин на Телма? Добро, тоа е благодарение на уредувачката политика на Телма. Секако, дали некој да каже свое мислење, затоа сте вие гости овде. Дали уредувачката политика имала притисок за таа работа? Јас не можам да говорам за другите медиуми. Значи, немаме такви еклатантни примери на системско нарушување на слободата на медиуми. Имаме она што и Борјан го каже на почетокот. Не можеме едноставно да знаеме во главата на некој како му се одвиваат работите. Видете, проблемот е што овде кога споменавте премалку уставот, сите сме еднакви. Во оваа држава имате медиуми за кои државата е макија и на некои кои е мајка. Државата не е таа која смее да си дозволи да бира кому ќе биде мајка или макија. Ние сме сите какви да сме, наше легитимно право е пак кој што кажав да имаме уредувачка политика таква каква што имаме, дали е она десно, дали е лево, дали е центар, дали е религиозно, не мислам, тоа е стварно легитимно. Она што е државата треба да ни овозможи на сите подеднаков пристап на пазарот. Значи да нема фирми кои се рекламираат рандом на сите провалите медиуми. Добро, тоа е нагласено, транспарентност со владините трошоци за реклами во медиуми. Да се даваат пари, владата да не дава детали за сумата и критериуми. Ние го слушнавме, например, Мјалков, кој вика па 2 милиона евра му давам на Дзинго. Сега 2 милиона евра, видете, господине, професоре, 2 милиона евра, кога јас би можел да некако да дојдам. Да. Меѓутоа, морам да кажам дека, извинете, Борјан, ова што збориме за транспарентност, дури и Брисел вели, не за тоа обврзано со законот. Меѓутоа, се оди на моралната одговорност на владата да биде транспарентна во однос на ова прашање. Како не е обврзана со закон да биде транспарентна? Иве, јас ви го цитирам ова што е во извештај. Не е обврзана со закон да биде транспарентна, нема врз. Една е транспарентна, секое трошење на парите, Значи, ние убаво можеме да кажеме, владата не може да даде пари нетранспарентно и тоа е факт. Државата исто така. Но има организации кои нетранспарентно може да финансираат разни медиуми како
алатка во скриирањето на јавното мислење. Меѓутоа, под лупа е владата... Не, ворете, ворете, но ние сите... Ама, знаете како? Ние, да, владата е најодговорна во државата што се случува. И тука нема бегање од таа одговорност. Да расчистиме околу мајка и макија. Само да кажам, јас да замолам да не биде за медиуми 15 минути, а за се друго сме зборели по Значи, ќе скратиме. Значи, ние имаме еден друг исто проблем кој ни се појавува. Имаме проблем со професионалноста и одговорноста на новинарите како настапуваат. Имаме сериозен, проблем да, имаме со тоа. Абсолютно. На било која телевизија. Ако имате новинар кој повикува бетонска плоча да се фрли врз еден дел од граѓанството, тоа е сериозно. И при тоа никој ни не реагира, да, тоа е сериозен проблем. Но ние имаме, јас личното искуство можам да ви го кажам. Значи се споменува во извештајот Саше Политика. Не знам што се случуваше со него и со заменик премиерот. Тука е спомената затоа физички напад од функционер. Но Саше Политико нема не од новинар. Јас се извинувам јавно што морам тоа да го кажам. Зошто? Зошто јас лично доживеав навред од него. Го имав пријател на Фейсбук за банална работа. Не знаеш што зборува човек. Веројатно можете и да го тужите за клевети на родители. Не, јас тоа да го направам. Тоа што не е новинар, значи не ме прави мене ништо да бидам привилегиран. Било кој вице-премиер да дигне рака на граѓанин на Република Македонија или на било кој е вон паметот. Да не ја буквализираме работата. И при тоа да се да владачката партија да не најде за сходно да се огради од тоа, тоа е скандал. Ја мислам дека се огради, но одам во една друга насока, значи одам. Дека мислите да се лицензираат новинарите, да се знае кој е новинар во државата, значи, кој не е, кој критериум мора да има, некој, мора да има некој критериум. Да, разбирам, и требаше да има закон во кој требаше да има лиценци за медиуми, колку што знам, или имаше некоја таква спомната алтернатива. Може во друга фаза и тоа ќе го донесам само за крај Коликевски. Полоши сме од оценката за Турција или подобри во однос на медиумите? Само кратко пред да ги пуштиме рекламата. Турција не ја прочитав оценката и не можам да ви кажам, ќе ви кажам за Македонија. Она што кажавме оценка кумулативна, имаме двојче, значи сам level of preparation од одредено ниво на подготвеност, но тоа се однесува на легислативната рамка и сега овде специфично и целата дебата овде што имаме, мислам дека добро осликана, се тврди дека имаме ние усогласеност со правото на Европската унија и меѓународните стандарди, но како и да е, слободата на изразување и медиумите и се соочуваат со сериозен предизвек во однос на тековната култура во медиумите и политичката клима која што влада. И сега овде се дават едни три конкретни препораки за целиот овој дел. Да се осигура целосна транспарентност на владините реклами, развој на механизми за неплатено рекламирање за вистински јавен интерес, засилување негли на политичко ниво и она прифаќање на толерантност кон клеветите, значи да се усогласат тие со практиката на Европскиот суд за човековите права. И третата е да се овозможи поголем пристап на граѓаните за прашањето од јавен интерес. Да. Одиме на реклами и завршница на оваа дебата. Јавниот сервис е точно во тоа. Пауза за реклама. На темите офатени во извештајот, најдобра оценка може да даде народот. Затоа што токму народот во нашата земја ги знае секојдневните предизвици со кои се соочува, ги знае сите актери и околности. И оценката, односно извештајот на народот, ќе дојде на наредните избори. И тука се ќе биде јасно. И секому ќе биде јасно дека народот е тој што во оваа држава одлучува. Владата ја нотира овогодинешната подготвеност на Европската комисија за продолжување на препораката до земите членки на Европската унија за донесување одлука за почеток на пристапни преговори со Македонија. Извештајот содржи позитивни забелешки и вреднувања. Бележи области каде има недоволен напредок, односно има и критики, но фактот што постои препорака, значи дека позитивните моменти превагнале во оценката на Европската комисија во поглед на исполнување на критериумите. Ова
ова беше изјавата на премирот Груевски која даде попладнето во владата. Само да го споменам коментарот на политичките партии, ВМРО-ДПМНЕ оцени дека денешниот извештај на Европската комисија е тежок пораз за деструктивната политика на СДСМ. А СДСМ вели, ја спасивме препораката, бидејќи имаме уште поминута време за секој од вас за крај на оваа емисија во однос на тоа дека изборите се многу битен момент. Она што го чека Европската комисија, Европската унија од нас, за да видиме потоа што ќе се случи со препораката, тоа е едната работа. И втората работа е остварување на договорот од Пржино. Ајде, Колекевски, сега со вас ќе почнеме. Очекувате ли дека тоа ќе се исполни, рокот што е даден е доволен и дека Македонија ќе добие некој различен извештај од овој? Не знаеме дали ќе се исполнат. Значи, има волја, има случувања во двете насоки, но како ќе биде, ќе видиме. Значи, самата условеност на препораката е директно поврзана со спроведување на избори, но не е како еден настан кој што ќе суспендира устав, право и секој што ќе се пресечи ситуацијата и ќе се застанат сите процеси во државата. Не, туку идејата е тие избори да кулминираат како процес во кој што сите овие значи премостување на фундаментални права, мешање во судството, медиумската слобода ќе бидат ставени во функција на функционирање на самото општество, кој што ќе биде подготвено да направи избори кој што, во кој што сите учесници ќе имат level field, значи ќе бидат на иста основа за функционирање под еднакви услови. Борја? Ова е се така, она што мене ме загрижува е ваква изјава кова на премиерот, кој вика народот ќе каже дали е така или не, по тоа што он го кажува во ова што можам да го слушнам, не ми личи дека има многу политичка волја, односно вакво оспорување индиректно на извештајот, а ако е до народот, на народот треба му се каже, ако Македонија смета било која влада да продолжи на ваков начин да владе, тогаш треба да му се каже тоа отворено народот, дека може би не ни одговараат извести стандарди во владењето на правото, судството и така натаму и се што разговаравме вечерва, и дека ако народот се согласи со тоа, тогаш да, тоа е, тогаш таква политика една добива легитимитет, но не со манипулација, односно со кажување едно, а правење сосема друго. Професора? Значи, да не политизираме околу таа работа, иако основните критериуми се политички за тоа дали ќе биде успешни изборите или не. Кој ќе каже ако не граѓаните на оваа држава? Ние одиме на избори и ние гласаме. Многу е значајно да се сочува достоинството и да се излезе со конкретни платформи за тоа што се планира понатаму со државата и во која мерка ќе бидат остварени сите оние препораки од Европската унија кои ќе бидат понатаму, не до изборите, до изборите ќе помине таа работа. Да видиме што по изборите и како ќе застанеме на брзиот пат кон Европската унија. Значи затоа граѓаните ќе кажат што мислат, без разлика што ние сме под силен политички притисок и целата ова состојба е под политички критериум ставена да одиме на избори во вакви услови. Златко, за вашиот заклучок. Како што кажав и пред малку, првно овој извештај мора да се свати како да го илустрираме, многу е пластично извештај, ама за јавноста да го испластифицираме уште помалку како најде на аеродром кога викаат последен повик инаку авионот лета. Ова е тоа. Буквално. Да, ова е тоа, последен повик. И токму заради тоа двете најголеми политички партии сметам дека овој период мора да го искористат за да ја спушта топката, за да излеземе на 24 април со ладни глави и во цивилизирана атмосфера. Времето е кратко. Мислам дека Брисел ќе биде толерантен. Брисел, верувам дека ќе биде задоволен и со опипливи резултати, и со опипливи чекори кои што ќе водат, кои што ќе даваат индиции и знаци дека се почитува оно што е договорено. Претпоставам дека нема да бара целосни решенија на нешто што финалето треба да биде во април. Меѓутоа, до април очекува конкретни решенија. Пред се тука на контролните институции, Државен завод за статистика, Државен завод за ревизија, антикорупцијската комисија, на кој што мора да им се даде. Државен изборна комисија. Да, Државен изборна комисија. Граѓанскиот центар, само да посочам првпат во извештајте се забележува дека политиките на владата и на владиниот сектор мора да биде партнер, бидејќи најголем дел од политиките велат не се засновани на претходни истражувања на потреба
А не невладиниот сектор да се третира како непријатен. Само да кажам и дека во овој извештај дури и прашањето за името беше конкретизирано и барањето одитноста на ургентност на решавање на овој проблем. Господа ви благодарам. Не е решение на Европска унија, за жал. Добро, меѓутоа еве сугерира итност. Потребни се одлучни чекори во таа насока. Во таа насока. Ви благодарам за учеството во оваа дебата. Се надевам дека после април ќе имаме една оценка за еден друг можеби попозитивен извештај да бидеме оптимисти до тогаш и да влијаеме сите на тоа во овој процес да се извлече тоа она што е најдобро за граѓаните, доколку ова држава сака да биде дел европското семејство, тоа да се направи што поскоро. Ви благодарам за учеството во топ тема, а вам почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на телевизија Телма.